На 6 октомври започнува првата форумска сесија од буџетскиот форум, која ќе се одржи во ресторанот Алидар со почеток во 18 часот. По тој повод, градоначалникот на Општина Кочани, Ратко Димитровски, ги поканува сите граѓани на Општината со своји идеи и проекти да предонесат во формирањето на буџетот на Општината за 2017 година. Општина Кочани го започнува процесот за буџетски форум во четврток на 6 октомври со почеток во 18 часот и по тој повод ги поканувам сите наши сограѓани да земат активно учество во овој буџетски процес, бидејќи за прв пат оваа година и сите граѓани преку овој буџетски форум се вклучуваат во одлучувањето, односно во креирањето на буџетот за 2017 година. Очекувам дека ќе имаме масовна поддршка и дека ќе имаме масовно присуство и дека ќе имаме поднесено мощни добри проекти за буџетот за 2017 година. Општина Кочани со одлуката за спроведување на буџетски форум покажува високо ниво на транспарентност и отчетност пред своите граѓани, сметајќи дека ова е одлична можност да се изготви буџет во согласност со потребите и приоритетите на граѓаните. Буџетскиот форум содржи 5 форумски сесии на кои градоначалникот и општинската администрација заедно со заинтересираните граѓани ќе презентираат, дискутираат и ќе одлучат за распределба на средствата од општинскиот буџет.